Сакаме правдата да излезе на виделина. Тие што го извршиле тоа убиство да бидат осудени по законот и уставот на Република Македонија. Како што беа осудени, тие претходно што го нападна села. Тука сме сите собрани со една мисла. Повеќе во Македонија да нема невини жртви. Повеќе во Македонија да нема убиства по македонските улици. Без разлика од која страна доаѓа. Еве, се договоривме сите што сме учесници на овој протестен марш да покажеме дека ние македонците имаме достоинство, дека имаме почит кон сите, но бараме да имаат и другите почит кон нас.